Добар ден. Денес ќе ве одржам час по математика. Јас сум Снежана Цветковска, професор по математика во Средното општинско училиште Таки Даскало во Битола. Да започнеме. Денес ќе учиме за множеството на целите броеви и операции со цели броеви. Се разбира, што треба на почеток да научиме. Кои броеви ги викаме цели броеви, како ги представуваме целите броеви на бројна права, како оперираме со целите броеви и како ќе ги примениме правилата за операциите што се однесуваа во множеството на природните броеви, дали се пренесуваат тука во множеството на целите броеви. Да се потсетиме, множеството на природните броеви се состои од елементите 1, 2, 3, 4, 5 и така натаму. Во множеството на природните броеви можевме да го најдеме збирот на било кои два природни броеви, производот на било кои два природни броеви, но не можевме да најдеме некои разлики. Можеме да ја најдеме разликата 28 минус 9, можеме да ја најдеме 54 минус 24, но не и разликата 7 минус 19, 9 минус 28, 24 минус 54, со цел да ги најдеме разликите кои што не постојат во множеството на природните броеви. На множеството природни броеви ги додаваме нулата, минус 1, минус 2, минус 3, минус 4 и така натаму. И на тој начин го образуваме множеството на целите броеви, кои што го означуваме со буквата Z. Множеството на целите броеви се состои од елементите минус 5, минус 4, минус 3, минус 2, минус 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5 и така натаму. Забележувате дека и од левата и од десната страна стојат 3 точки, тоа значи дека ова множество е неограничено и од едната и од другата страна, и од лево и од десно. Дефиниција. Негативните цели броеви Z минус, бројот 0 и позитивните цели броеви, односно природните броеви n еднакво на 1, 2, 3, 4 и така натаму, што ги представуваат позитивните цели броеви, го образуваат множеството на целите броеви Z еднакво на Z минус, унија нулата, унија Z плюс. Во множеството на целите броеви, карактеристично е тоа што секој број си има свој спротивен. На бројот 1 е спротивен бројот минус 1, на бројот 5 е минус 5, на бројот 10 е минус 10 и така натаму. При тоа, карактеристично е да се назначи дека збирот на 2 меѓу себе спротивни броеви ја даваат нулата. 1 собрано со минус 1 дава 0, 5 собрано со минус 5 е 0, 0 плюс 0 е еднакво на 0. Тоа значи дека спротивен на нулата е самиот тој број. На бројната права, множеството на целите броеви ќе го представиме на следниот начин. Ја одбираме почетната точка и единичната одсечка. Почетната точка ставаме да одговара на целиот број 0, а единичната одсечка ограничен број пати ја пренесуваме на левата и на десната страна. Тоа значи во позитивната, односно во негативната насока. Во позитивната насока ги пренесуваме природните броеви, односно позитивните цели броеви, а во негативната насока ги пренесуваме целите броеви минус 1, минус 2, минус 3, минус 4 и така натаму, кои што всушност ги викаме негативни цели броеви. Растојанието на секој број на бројната права од нулата се вика негова апсолутна вредност. Растојанието на секој цел број n од нулата на бројната права се вика апсолутна вредност или модул на целиот број n и се означува со модул од m или апсолутна вредност од n е самиот тој број ако m е позитивен или еднаков на 0, а спротивниот на n ако m е негативен. Така, например, апсолутна вредност од 5 е еднакво на 5, апсолутна вредност од минус 5 е еднакво на 5, апсолутна вредност од минус 2 е 2, апсолутна вредност од 0 е самата 0. Апсолутна вредност од минус 10 е 10, од минус 15 е 15, од 15 е самиот број 15. Тука се потсетуваме на правилата за собирање. Уште еднаш ќе ги повториме правилата за собирање. Овде ви се представени со предзнак плюс позитивните цели броеви, со предзнак минус негативните цели броеви. Овде m и n се всушност природни броеви. Заедно со предзнакот представуваат цели броеви. Ако собираме два позитивни броја, нивниот збир е позитивен.
како што собираме два природни броеви. Збирот на целите броеви 2 и 7 е еднаков на 9. Кога собираме два негативни цели броеви, тогаш нивниот збир е негативен, а нивните апсолутни вредности ги собираме. Минус 8 и минус 9 е еднакво на минус 17. Карактеристичен е случајот кога собираме два цели броја, од кои што едниот е позитивен, едниот е негативен. Секогаш велиме, кога бараме разлика збир на два цели броеви, од кои што едниот е позитивен, а другиот е негативен, го земаме знакот на оној што има поголема апсолутна вредност, а нив ги одземаме. Во случајот плюс 16 собрано со минус 5 е еднакво на плюс 16 минус 5, односно плюс 11, односно 11. Затоа што апсолутната вредност на овој број е поголема од апсолутната вредност на овој број, затоа разликата е позитивна. Ако по некоја случајност апсолутната вредност на негативниот цел број е поголема, како што е во овој случај, го земаме знакот на оној што има поголема апсолутна вредност, а нивните апсолутни вредности ги одземаме 18 минус 12, па резултатот ќе биде минус 6. Кога собираме повеќе цели броеви, на истиот начин, може да ги групирате, може да ги преместувате, што значи дека и во множеството на целите броеви важат комутативниот и асоцијативниот закон. Ако ги групираме првиот и вториот, бидејќи ова има поголема апсолутна вредност, го земате неговиот знак, а нивните апсолутни вредности ги одземате, па го додаваме целиот број минус 20. 4 собрано со минус 20. Минус, бидејќи ова има поголема апсолутна вредност, а нивните апсолутни вредности ги одземаме од тие причини, резултатот е минус 16. Одземањето како операција во множеството на целите броеви се воведува преку собирањето. m минус n е исто што и m собрано со спротивниот на n. m плюс минус n. 14 минус 19 е исто што и 14 плюс минус 19, а бидејќи минус 19 има поголема апсолутна вредност, разликата во случајот е негативна минус 5. Се потсетувам и на правилата за множење на цели броеви. Кога множиме цели броеви кои што имаат различни знаци, тоа значи дека нивниот производ е негативен. Кога множиме цели броеви со исти знаци, тогаш нивниот производ е позитивен, плюс по плюс дава плюс и минус по минус дава исто така плюс. 5 помножено со минус 4 е еднакво на минус 20, минус 21 по минус 2 е еднакво на 42, затоа што минус по минус дава плюс. Истите правила се однесуваат и на делењето. Множеството на целите броеви е подредено, а тоа значи дека во множеството на целите броеви за било кои два цели броја m и n важи или m е помало од n, или m е поголем од n, или m е еднаков на n. На бројната права, бројот што е лево од некој друг број е помал од него, а оној што е десно од него е поголем. Овде да нагласиме дека сите правила што се однесуваат во множеството на природните броеви се пренесуваат и во множеството на целите броеви, затоа што множеството на цели броеви го добиваме со проширување на множеството n. Тоа значи дека важат комутативниот и асоцијативниот закон за собирањето и за множењето, важат дистрибутивните закони на множењето во однос на собирањето и на одземањето, важат и во однос на останатите операции, истите правила што ги кажавме и за множеството на природните броеви. Овде имаме неколку вежби, неколку едноставни примери. Во првата задача, дали множеството природни броеви n е подмножество од множеството на целите броеви z? Тоа е точно, бидејќи рековме множеството цели броеви го добиваме со проширување на множеството n. Кога на n ги додадовме нулата и негативните цели броеви, го добивме множеството на целите броеви. Во вториот пример, едноставни примери со едноставни операции. Да го најдете збирот на два негативни броја, производот на еден негативен и еден позитивен број, и во последната задача
имаме да се пресмета вредноста на изразот во кој што се застапени неколку операции во однос на целите броеви. Ви посакувам успех, пријатен ден!